страф и паника се првите чувства што се јавуваат кај речиси секој кога ќе се почувствува земјотрес. Тогаш луѓето најчесто од страф ги забораваат основните препораки за заштита и почнуваат панично да трчаат надвор од објектот во кој се наоѓаат. Токму затоа, Институтот за земјотресно инженерство и инженерска сеизмологија заедно со Институтот за комуникациски студии и партнери од Албанија и Грција работат на проект за подигнување на свесноста за ризиците од земјотресите. Дел од активностите предвидуваат посета на средни училишта и здравствени установи во сеизмички ризичниот пограничен регион со Албанија и Грција, каде експертите од ИЗИС им презентираат практични совети на средношколците и медицинскиот персонал. Тимот од ИЗИС, составен од вонредниот професор доктор Јулијана Бојаджиева, вонредниот професор доктор Александра Богданович и директорот професор доктор Владко Шешов, ги посетија Битолската гимназија Јоси Броз Тито, како и клиничката болница во Битола. Пред две години имавте земјотрес, чиисто центар беше непосредно на граница помеѓу Македонија и Грција, и токму тие моменти покажуваат дека болниците се местата каде што евентуално би се згрижувале повредени лица, а училиштата и средните училишта, гимназии се па од друга страна исто критична инфраструктура во смисла да и во случај на земјотрес, воколку има повредени или луѓе што го изгубиле својот дом, најчесто се први места каде што се врши евакуација на или згрижување на населението и обезбедување на пристојно место за живење, затоа сметавме дека овие две таргет групи ни се особено значени. Експертите од ИЗИС ги советуваат здравствените работници и средношколците да останат присебни при првите знаци на потрес, наместо да трчаат кон излезот од објектот, да се заштитат себе си под клупите и да се оддалечат од прозорците. Скали и лифтови за време на земјотрес никако не сме да се користат, бидејќи тие се најповредливи елементи од зградата и ако нешто се случи, може тие преди да попуштат. Како што реков, напуштање на местото каде што сме се засолниле може само после дејството на земјотресот. Никако за време на дејството да се напуштите тоа некое место кое што пак ќе кажам мора да се заштити главата. Иако многу се зборува за скопскиот земјотрес од 1963 година, Дебар почувствувал земјотрес во 1967 година со ист интензитет како скопскиот, што покажува дека е во сеизмички активен предел. Па затоа тимот на ИЗИС, составен од професор доктор Кемал Едип, вонредниот професор доктор Марта Стојмановска и магистер Забедин Незири, ги посети Обштата болница и Средното училиште 28 ноември во Дебар. Пред учениците беа истакнати фактите за земјотресите, нивното настанување, нивната непредвидливост, но најважно советите што да се прави за време на настанувањето на земјотресот. Се најде по јако место, например, во учениците тоа се клупите, се обезбеди под нив да се заштитат и да се чека се додека завршат првите тресења. Од како ќе добиеме сигнал од нашите предпоставени, дали од учителите, дали од одредените останати други колеги, тогаш тие можат полека-полека да се евакуират. Значи, никако да се паничи, никако трчање директно по скалите, бидејќи тек тогаш настануваат големите проблеми. Дека редовно треба да се практикуваат вежби за справување со земјотреси, говори и сведоштвото на професорот Џевид Мифтаровски, кој го пренесе искуството кое го имал за време на земјотресот во Дебарско во 2020 година. Јас тогаш се погоди во училница, да беше со мојот клас е поинако, меѓутоа каде што не сум класен и имаше различни реакции, значи од трчање по ходници до некако не фати неспремни. Помош при справување со последиците од земјотресите покрај државата би требало да дојде и од најблиските соседи. Знаеме во случај на некој посилен земјотрес, она што е клучно е да се пружи брза помош на повредените, на страданите и што побргу да се вратат во функција сите необходни сервиси. А секако за тоа најмногу може да помогнат соседите, па затоа овој проект е всушност таргетиран кон одредени целни групи во пограничните региони, паралелно со соседните градови и во Република Албанија и во Република Грција. Во посета на Валандовско-Гевгелискиот регион беше и тимот на ИЗИС, составен од професор доктор Игор Георгиев, модредниот професор доктор Радмила Шалич-Макреска и асистент магистар Ана Наневска. Тие го посетија Валандовското средно училиште Гоце Делчев и болницата во Гевгелија. Објектите во Македонија кои што се проектирани согласно
современите прописи за проектирање, нели, се проектирани така да ги задоволат овие премиси кои што предходно ги спомнавме. Значи, тоа се во целост објектите проектирани со прописите од 81 година, но некаде и од 64 година, а секако и со новите прописи што важат од 2020 година, а тоа се новите европски прописи. Се разбира за постарите објекти, можни се и дополнителни истражување, ние ги препорачуваме дополнителни истражувања за евалуација на нивниот сизмички ризик, а секако и за нив постојат одредени мерки за санација и за јакнување кои што можат да се спроведат, да се имплементираат и тие објекти да речеме ги задоволат условите на асеизмичка градба. Што е со верувањето дека за време на земјотрес треба да се стои под гредата на врата? Професорите од ИСИС велат, тоа е старо правило кое важело порано и кога објектите се градале поинаку, со носиви ѕидови или ѕидови со надвратници. А кога ќе се најдат надвор, исто така има препораки каде е небезбедно, а тоа се објектите или уличните светилки и бандери. Кога се случуваат земјотреси, поспасувачите следни на кои се обраќаме за помош се здравствените лица. Во овој случај мора да се следи планот за евакуација и процедурите во итни ситуации, нешто што мора да го има секоја здравствена установа. Таму се наведени сите клучни чекори кои се необходни за да можат медицинските лица да си помогнат себе си и на пациентите, но и да ги преземат новите, евентуално повредени лица и да пружат прва помош. Во склоп на ова беше, мислам, многу добра идеја што сте дојдени со овој проект. Ни се овозможува да научиме, мислам, добри идеи, соработка за понатаму ние да знаеме да се справиме со вакви ситуации. Од педагогот Васе Митев, од Средното основно училиште Гоце Делчев од Валандово и од професорот Мифтаровски од Дебар, дознавме дека училиштата имаат план за евакуација во случај на елементарни непогоди и учениците се запознаени со тоа. Но се согласуваат дека секогаш се потребни вакви обуки со нови информации кои учениците ќе ги пренесат и дома и во своето семејство. Инаку ние сме познати како подрачи каде што се случуваат земјотреси, слушавме и пред малку од професорката. И низ историјата се има случајно и да имаме така случај на земјотреси во Валандово од помал интензитет. Дури се сеќавам дека една година имаше некаде мај месец и дел од наставата колегите ја има во училишниот двор бидејќи да се повторуваа земјотресите скоро беа секој ден имаше по нешто. И така, сметам дека се ова што го слушнавме денес, ќе имаме, беше од корист за учениците. Битола, Дебар, Валандово и Гевгелија неслучајно се избрани за градови каде се одржуваат овие обуки. Проектот предвидува јакнење на свесноста на институциите, здравствените власти, училиштата и локалната заедница во пограничниот регион на Македонија, Албанија и Грција. Па така, партнерот во проектот од Албанија, Политехничкиот универзитет во Тирана, одржа работилници за представници на локалните власти, образовните институции и болници во регионите на Джиро Кастро, Саранда и Корча. Додека во Грција, Аристотел Универзитетот од Солун одржа онлайн вебинар за наставници и ученици од пограничниот регион, вклучувајќи ги Игуменица, Кукуш, Јанина, Касторија, Пела и Алмопија. Овие активности се одржуваа во рамки на проектот «Интегративно зајакнување на свесноста за сеизмичките ризици».